Во одбрана на правото за зачувување на името што македонскиот народ со векови го одбрал и е одраз на неговиот идентитет, застанаа светските писатели од конференцијата во Блед. Поетот Ефтим Клетников, наш соговорник во Дневникот, за преседанот со кој политиката се обидува да наметне менување на нашето име. Со Клетников разговара Љубица Буралиева. Добро вечер за Ефтим Клетников, поет, есеист, преведувач, книжевен и ликовен критичар, вечерква кај нас гостин како член на Македонскиот пен центар. Она што е интересно за нас, тоа е последната средба на меѓународниот пен во Блед, во Словенија, и каде што словенечките медиуми ја објавија декларацијата која беше со акламација, рековте, усвоена. Декларација во одбрана на македонското име. Да, тоа беше еден радосен настан за нас, за Македонија, сега кога сме притиснати од сите страни, од ден на ден ни се врши притисок да го продадеме ефтино своето име за европскиот путер и чоколадо, да се изразам така малку грубо, но тоа е вистината. Значи, ние треба да го браним името по секоја цена, бидејќи без име си никој и ништо во Европа. Знаеме дека писателот и во нашава држава и ден денес неговиот збор е многу значен и тоа е совест на ова време. Кажете ми каква е совеста на нашата на нашето време, значи каква е совеста на нашите писатели? Малку се летаргични, чинам. Не реагираат доволно. Многу. Инаку што се однесува до интелектуалциве наши, мислам дека е тоа една опасна летаргија која што ја поседуваат и тие треба час поскоро да се организираат и на нивоа на здруженија и индивидуално секој посебно да го даде својот прилог во одбрана. Чинам дека таа летаргија е забележителна во сите ситуации и во многу сериозни моменти во нашава држава писателот некаде е повлечен во своите привилегии. Да, јас не знам зашто е тоа така. Секој може сам да се одговори, но нема правило, нема право писателот да биде комотен и да биде само естетски нонконформист, туку треба да биде и хуманистички нонконформист, треба да биде во одбрана на племето, она што вели Блаже Конески, кај на столченото племе. Добро, чинам дека се уште ништо не се случило, името не е сменето, ниту чувствувате ли вие како писател дека некаде, зошто ваква реакција, дека некаде се насетува нешто? Па треба да бидеме внимателни. Нам не се поставува една многу перфидна, лукава би рекол перфидна стапица. Јас ги слушам и господинот Ерван Фуаре и господинот Филип Рикер, американски амбасадор, како името треба да се смени, а идентитетот не бил во прашање. Што е нонсенс, бидејќи кај нас, па и сегде идентитетот извира од името. Ние не можеме да бидеме северно-македонски јазик, северно-македонци, така натаму. Штом ни се пресече тоа, ни се пресекува коренот и ние не можеме воопшто назад да пловиме ни столетијата кај нашите преродбеници, кај нашите извори и така натаму. Ние сме едноставно почнуваме од денес како идентитет. Тоа е непобитно. Значените фигури од светот, значи писателите од светот, токму полемиката нивна проговори за една вистина. Тоа е... не се поцени зборот на писателот, таа ќе стане таму каде се треба. Тоа е едноставно порака, ако 70 писатели од 21 земја и од 4 континенти, од Канада до Ујгурија во Азија, со задоволство изгласуваат една декларација за македонскиот идентитет, за македонското име во одбрана негова, тоа е на некој начин поттик до нашиви интелектуалци да се разбудат од својата летаргија и да го бранат името, бидејќи ние немаме подрагоцено од името. Ви благодарам, да бидеме убедени дека и писателот од Македонија успеа да даде свој придонес во одбрана на македонското име, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Благодарам.